Директарката на Залошката градина Елена Мирчевска веднаш да си подне оставка или градоначалникот Тони Конјановски да ја разреши од функцијата. Два месеци Мирчевска е во бегство и не се појавува на работа. Надлежностите ги извршува од дома, а вработените и управниот одбор се затечени од ситуацијата и вложуваат надчовечки напори да не дојде до целосен крах во установата. Заради неспособноста на Мирчевска да менаджира со градината, за 9 месеци, колку што е директорка, угина 20 животни, нема ниту една инвестиција и Залошката е на прагот да биде затворена. Ако Мирчевска нема доблез да поднесе оставка, градоначалникот Тони Конјановски да не чека ниту ден повеќе, да ја разреши од функцијата. Приоритет на Конјановски треба да бидат Битол и Битолчани, а не односите со коалициониот партнер ПОДЕМ. Ја повикуваме Агенцијата за храна и ветеринарство да направи вонреден инспекцијски надзор врз работата на Залошката градина, особено во делот на условите за живот на животните сместени во установата. Председателката на Советот на Општина Битола итно да се заангажира за подобрување на состојбата во Залошката со истиот жар како кога беше опозиционерка и бараше затворање на градината. Минатата локална самоуправа, предводена од СДСМ, во Залошката градина вложи над 12 милиони денари, ја спаси установата од клуч на врата и го врати сјајот на омиленото место на битолчани. Но ДПМН и коалицијата и тоа го уништија.